Сојузот на дефектолози и овој пат опстанува на своите принципи за дефектолозите и логопедите, тоа е стручните кадри кои што работат со деца со посебни потреби, да ги едуцира во однос на техниките и методите кои што се слабост во нашето општество, и во однос на проблемите кои што во секојдневното работење и потешкотиите во работењето ги има дефектолозите и логопедите, ја организираше и оваа обука, практичен пристап кон децата со аутизам и АДХД. Сојузот на дефектолози оваа обука ја организира во соработка со Општина Струмица, која што целосно го поддржа финансиски овој проект преку основните училишта. Присуствуваат околу 35 дефектолози, логопеди, психолози, педагози и родители. Исто така имаме огромна логистичка поддршка и од Основното училиште Сандо Манцев Струмица. Соработката, оваа професионална соработка се надеваме дека ќе продолжи и понатака. Ова е доста квалитетна обука. Се надеваме дека и според забелешките и искажувањата на учесниците на овој семинар, на оваа обука, знаеме дека од овде ќе излезат со големо искуство и оваа обука ќе им помогне во секојдневната работа. Ние продолжуваме и понатаму да опстанеме на принципот да Општина Струмица биде најинклузивната општина и да биде општина која што ќе биде најсензитивна за оваа област.